Министерот за информатичко општество и администрација Азија Ралиу не поднесе оставка по информациите во јавност дека ќе се повлече од функцијата, бидејќи 6 закони предложени од неговото министерство се заглавени во собраниска процедура, али урече дека биле спекулација. Останува зад пакет законите, од кои 3 се за реформа на јавната администрација, 2 за дигитализација и законот за медиуми, и очекува пратениците од владеачкото мнозинство да ги изгласаат. Јас сум министер за оталјанца на албанците. Јас, ако некој ми каже во очи дека овие закони се поврзуваат лично со моето име, ќе донесам денеска и сега оставка. До сега, све ми е кажено дека овие закони не се во постапка, заради причини во кои што јас лично не верувам, но ако тоа се докаже, јас ќе поднесам оставка пред мојата политичка партија, ќе барам та да биде усвоена и после тоа ќе поднесам до владата на Република Северна Македонија. Спремен сум и ги поканувам уште еднаш сите пратеници кои што имаат дилеми околу овие закони, уште утре во 10 часот да разговараме и да ги разјасниме сите дилеми околу овие закони. 6 закони со европско знаменце поминаа на влада, но и покрај тоа не се најдоа на комисијата за европски прашања со која председава Арбер Адеми од Дуј. Али укако што вели, не гледа причина зошто биле заглавени. Иако имаше информации дека зад блокадата стои коалицијата СДСМ Дуј, и тоа поради незадоволството на Дуј од уредувачката политика на една национална телевизија. Дали за Дуј е проблем таа телевизија? Треба да ги прашате Дуј, не знам. Не е блокиран еден закон, сите закони се блокирани, значи и законот за законите поврзани со јавна администрација и законот поврзан со дигитализација на јавната администрација и на процесите во државата. Значи јас не можам со шпекулации да тврдам тука дека има некоја причина. Да ги знаев причините, најверојатно немаше да има потреба да направам прес. Јас ке седнев со колегите и во влада и во собрание и ке разговарав. Реално и искрено не ги знам причините за ниеден закон зошто се заглавен. И Алиу и премиерот Димитар Ковачевски потврдија дека денеска разговарале. Ковачевски очекува законите во собрание да ги образложи Алиу, а откако се појавија информациите за оставка на Алиу на веб страницата на собранието, експресно се појавија 4 закони за седница на комисијата за европски прашања за во вторник, но меѓу нив не е и законот за медиуми.